Зголемен бројот на пациенти со мозочен удар. Според лекарите, главни причини за оваа здравствена состојба се стресот, нередовната и нездравата исхрана. Карактеристично е што посебно се почести во лето, а и после ковид пандемијата. Наглите промени се првата причина за варијации во крвниот притисок, дали ќе биде многу покачен или многу низок. Зголемен број на мозочни удари е во пораст и после ковид пандемијата. Сѐ уште во светски рамки тоа се докажува, ќе се покаже и натаму, нови статистики секојдневно излегуваат во медицинските списанија. Како превентива, лекарите советуваат зголемена физичка активност во утринските и доцните попладневни часови, за да се избегнат топлите интервали од денот, кога сончевото зрачење е најсилно. Ова особено се однесува за лица со хронични заболувања. Едноставно се чувствува дека не му е добро, ќе си седи дома. Исто многу е важно физичката кондиција да го почитува тој момент, колку здравата исхрана. Значи, контролите се многу важен дел, но сметајќи дека кога некој е на терапија, има и редовни контроли. Симптомите кои укажуваат на мозочен удар се ненадејни промени во видот, болка во градите, отежнато дишење, проблем со говорот, ненадејна болка во грбот, вкочанетост или слабост, пошто веднаш треба да се побара лекарска помош. За Сител, Трајан Ристовски.